Командирите и вработените во Идризово не престануваат со заканите и изживувањето врз затворениците, алармираат осуденици. Покрај Јанко Јаневски, заменикот министр за култура кој издржува затворска казна и за Алфа сведочеше за тортурата која преживува во затворот, и Тони Денковски, затвореникот кој е на доживотна робија, и други затвореници се жалат на закани и малтретирање од затворските командири. Плашејќи се за својот живот, затвореник се обрати до редакцијата на Алфа и побара анонимност, рече дека воопшто не излага од килија и спие со нож под пирница. Јас сум на издржување во Идризово. Секој ден преживувам мачење и тортура. Нападнат сум неколку пати. Бев најбезбеден во крилото кај амбулантата, но ме преместија бидејќи платија по командири. Удрен сум неколку пати со нож. Помош побарав секаде, Хелсиншки, Правда, но залудно. Ако ме објавиш со име и презиме, ќе ме убијат. Секоја секунда ми е во опасност. Само да искочам од соба ќе ме нападнат. Но не го правам тоа. Ако ми веруваш, спијам со нож. Се јави уште еден затвореник кој рече дека сака да ги подкрепи тврдењата на Јанковски за заканите по живот од страна на пријавениот командир. Во меѓувреме, Министерството за правда информира дека имало вонреден надзор за рекетот, уцените и подкупот во Идризово во врска со тврдењата на затворениците кои ги објави Алфа. На инспекторите од управа за извршување, командирите им рекле дека на затвореникот му дале 4000 евра за да ги направи полицајци. Јаневски пак ги отфрлил обвинувањата и тврди дека тој на командирот Киро Димов му давал пари. Осудениот Јаневски парите ги добивал од спортско обложување кое се организирало во установата и на неколку наврати му позајмувал пари на Димов. Потоа почнал да му се заканува преку осудени лица за враќање на долгот во рок од 24 часа. За наводите дека припадникот на затворската полиција земал пари од Јаневски, потврдиле и две други осудени лица. Во однос на осуденото лице Тони Денковски за неговата поплака дека му е нарушена безбедноста, дека има закани и уцени од страна на осудени лица и припадници на затворската полиција, за што е поднесена и пријава, до основното јавно обвинителство за организиран криминал и корупција. Од разговорот со него, тој не посочил конкретни имења на осудени лица или припадници на затворската полиција, поради што не можело да се проверат неговите наводи. Посториите на Алфа и обвинителството за организиран криминал отвори истрага. Според информациите на Алфа, ќе бидат сослушени сите инволвирани од затворот, затворениците и посочените командири. Ќе се истражува дали во Идризово постои организирана шема за корупција и кој се евентуално е дел од неа.